Еден од најголемите приоритети во моето наредно 4-годишно работење е инвестирањето во културата. Во предходниот период го направивме музеот на ВМРО, обновивме голем број на куќи од старата архитектура, значи Андоновата куќа, Личковата куќа и една куќа на булеварот Гоце Делчев. Наша задача ќе биде да го зачуваме културното богатство на нашиот град, кое е градено со децении и мораме тоа културно богатство да го ставиме на наредните генерации. Куќите во Ново село ќе бидат целосно обновени. Доколку Министерство за култура одбие да финансира во штип, тоа ќе го направиме ние, како локална самуправа со нашиот локален буџет. Ќе ги обновиме куќите на булеварот Гоце Делчев. Ќе инвестираме во нашите културни институции, во нашата национална библиотека, во нашиот дом на култура и нашиот театар, како и музеот. Општина Штип може тоа да го направи. Истовремено сакам да искажам дека на тврдината Исар, на времето се направија голем број на објекти кои го наградија најзначајниот дел од нашата историја. Историјата на нашиот град е тврдината Исар. Ке треба да реставрираме и обновиме по проект нисти принцип како што е направена Самуиловата тврдина во Охрид. Секое дополнително наградување на тврдината ќе го спречиме со сите наши сили. Ќе инвестираме и понатаму во нашиот фестивал Макфест, нашата гордост. Еве деновиве тој се одржува по 32-ти пат. Ќе инвестираме во Пастрамалијадата како значаен туристички и културен настав во нашиот град, секако и во Штипско културно лето. На крајот да кажам дека во селото Драгоево ќе го обновиме Домот на културата и ќе направиме етномузеј, каде ќе има место за сите националности од нашиот град. Ќе направиме македонска соба, влашка соба, турска соба.